Пред нас, младите, стои предизвикот за Европска Македонија, поради што сакаме да ги повикаме граѓаните, сите заедно да дадеме придонес во пишувањето на една нова историја. Со овој апел, Општинската организација на Социјалдемократската младина од Кочани во саботата излезе на пресконференција, на која побара поддршка за претстојното референдумско изјаснување. Нашата генерација ја има таа привилегија да ја менува Македонија кон подобро. Имаме шанса да го оствариме сонот на секој млад преку членството во НАТО и Европската Унија, кој гарантира подобар живот за сите млади. Пред нас е можноста конечно да го запреме трендот на иселување на младите. Би сакала да посочам само дел од одговорите зошто да одбериме за за Европска младина. Пристапот до младинските програми на Европската Унија за младите од Македонија ќе значи можност за студирање на најдобрите универзитети во Европа и развивање на вештините неопходни за активно учество на пазарот на трудот. Преку програмата за мобилност на студентите Еразмус, пред над 4 милиони млади луѓе од Европа, меѓу кои и младите од Македонија, имаат можност за академска мобилност, стекнување вештини, спорт, обука, учење и различните култури и градење на заеднички европски вредности. Преку Европскиот социјален фонд, Европската Унија инвестира над 70 милијарди евра во квалитетно и одржливо вработување и мобилност на работниците. На крајот од пресконференцијата Трајановска потенцираше дека досега Европската Унија има инвестирано близу 9 милијарди евра во младинска гаранција за вработување, поради што, како што рече, тоа се само дел од причините младите да останат овде и во Македонија да ја градат својата иднина.